Четврта година поред во Прилеп за празникот посветен на Свети Василий, или кај народот познат уште и како православна Нова година или Василица, на платото кај градскиот саат се одржа настанот „На Василица во Прилеп“, каде општината и неколку општествено одговорни пекари од градот на прилепчани им поделија над 600 парчиња бурек, а во еден од нив, според традицијата, имаше ставено и паричка. Но до овој момент, среќниот пронаоѓач на паричката сѐ уште се нема пријавено. Се очекува истото да го направи до крајот на денот. За него е подготвена пригодна награда. Јас сакам како претседателка на Советот на општина Прилеп да пренесам порака до нашите граѓани, пред сѐ да доминира љубовта и доброто, затоа што тоа секогаш го победува лошото и злобата, така да се надевам дека овој ден сите ќе го празнуваме во мир и на среќниот добитник ќе му честитаме и ќе им посакаме мир во семејството и секако просперитетна година на општина Прилеп. Инаку, според традицијата, во Прилеп на овој ден семејството се собира за ручек, каде што се врти бурек или мазник со паричка и се верува дека оној што ќе ја пронајде истата ќе има успешна и бериќетна година. Да, од време, на пример, ние, барем нашето семејство, на овој ден, на пример, за ручек се збираме. Таа е фактички Василица, Нова година по православниот постар календар таму кој беше, јулијанскиот. И сега, баш сега ќе одиме и ние да припремаме кори, да се припремаме, мада сега помодерно малце се купува кори, се прави така и се прави одлично. Се дели на повеќе, колку што мислиме, колку што има во семејството луѓе, а се остава, фала Богу, и за Бога, за куќата таму и како ќе падне така. Ние двајца луѓе сме, вртиме. Сами сме, децата не ни се тука. Традицијата е многу уба. Секогаш се дружиме на убава традиција, убав празник на сите. На она што го ќе му се падне на домаќинот, таа ќе му биде среќа во годината. Јас сум од Велешко и кај нас на Бабник се прави на пред Коледе. Затоа вика традицијата, ќе си го најдеш паричето на Бадник. Во традицијава не знам, ова Прилеп, сега сум дојден моментално. Прв пат? Прв пат мислам и да, иначе 3 години сум преседнал овдека. Овој настан е еден од уникатните брендови на Прилеп, кој што доколку добро се промовира, има перспектива да прерасне во поголем туристички бренд кој што ќе привлекува гости и од други градови на Македонија.